Во време на криза бројот на нови фирми расте. Статистика покажува дека во третиот квартал од годинава се отвориле 3166 нови фирми, што е речиси двојно повеќе во однос на истиот период лани, кога биле отворени 1664 компании. Трговските фирми продолжуваат да бидат најатрактивни за почнување нов бизнис. На второ место се услужните дејности, по што следуваат преработувачката индустрија, градежни фирми и складирање и дистрибуција на храна. За експертите од областа на економијата, ваквата појава има свое објаснување. Една од основните причини, која не би требало да биде и економска, е можноста новите фирми да се пријават до државата за користење одредени субвенции, бенефиции, ослободување на новите вработени од плаќање на персонален данок, па и на придонеси од задолжително социјално осигурување и така натаму. Значи, ова би била една од покрупните причини. А друга е, големите фирми во услови на криза се потешко снаоѓаат на пазарот, па поради тоа некои од нив вршат поделба на фирмата на повеќе мали фирми. Од друга страна, многу голем е бројот на компании кои поради економската, а пред се енергетска криза се пред банкрот. Најмалку четири преработувачки гиганти од источниот дел на државата го намалија производството на 30 проценти, а најголем дел од вработените ги испратија на принуден одмор. Во моментов во регионот работат активно 5473 компании, додека пред 5 години нивниот број беше над 6000.